До сега немавме ние можност да видиме дали едно лице е корисник на социјална помош или не е. Сега, откако Министерството за труд и социјална ни го отвори регистарот на таквите случаи, веднаш ќе може извршителот да се увери во таквиот статус и да го стави настрана тој предмет. Бидејќи што ве прашувам, бидејќи со закон е регулирано дека не сме да се блокира сметка на социјален случај, односно примател на социјална помош. Од кога го блокиравте? Ние немавме сознание дека е тоа лице социјален случај. Сега веќе ќе имаме сознание и тоа нема да се случува. Ние никогаш не сме го кршиле законот. Порано постоеше членот 137, кај што ја блокиравме сметката и која е дозволено средство за извршување. Сега мислам членот 149 од законот што започна да функционира во 2017 година. Така да ние никогаш не сме постапувале незаконски.